Во нови просторији ќе се одвива наставата во Велешкото село Сливник. Во тек е изградбата на новата училишна зграда, а ќе се реконструира и стариот објект. Деновиве градоначалникот Шадиев го посети населеното место и направи увид на работните активности. До сега околу 80 деца настава следеа во само две училници, но новиот објект значително ќе им ги олесни условите и на учениците и на наставниците. Ќе значи многу и дали има зборови да се искаже тоа, меѓутоа заложбите на градоначалникот и на општината се во позитивна насока за подобрување на условите за живот во ова село и на учениците за едно подобро учење и така. До пето според новата наставна програма, до пето одделение, ќе имаме добри училници и подобри услови за работа. Потребата за изградба на ново училиште подолг период ја потенцираа родителите на децата. Минатата учебна година за децата од Сливник започна еден месец подоцна, затоа што родителите не ги пуштија на настава. Сметаа дека постоечкиот објект е премал за бројот на деца, кој од година во година се зголемува. Место со задоволство можам да констатирам дека работите се одвиваат во предвидениот ток, заврзано се одвиваат, па негде тамо на крајот на новембар месец очекуваме да ја предадеме во употреба за учениците за тоа на што е наменет. Едино населено место во општина Велес, каде што немаме помал број на ученици во прво одделение запишани, е ова населено место. Изградбата на новата училишна зграда е финансирана од Министерството за образование и наука и за истата се предвидени 5 милиони и 300 илјади денари.